Пред година дена беше незамисливо, ама сега е реалност. ВАР по македонскиот фудбал. Сега влегуваме во соботот каде што ќе бидат носени големи одлуки за македонскиот фудбал. Ќе ме биде за ВАР судија. Сериозно имаме една од најмодерните соби во Европа. На приземјето цело крило е пренаменето во ВАР центар. 3 ВАР соби со облекувална, туш кабина, реструм, битинг рум имаме, сервер сала. Со Дејан разговараме за фудбалот зад сцената, за притисокот врз судиите. Ќе те прашам се малце, може незгодно прашање, јас го знам одговорот, кој беше актуелен судија. Пробал ли да те подкупат? А од кај го знаеш одговорот? Не знам од кај го знаеш одговорот, баш ме зачуди. За вистинските предизвици и за митовите околу ВАР. Над 1,5 милиони евра. 4 месеци. А зборевме и за нешто друго. Имало грешки, има грешки и ќе ги има. Добро дојдовте во уште една епизода на уште еден подкаст. Денеска имаме малце интересен гостин, би рекол, затоа што конечно ќе излеземе од онаа комфорт зона во која што се наоѓаме и идеме малце со спорт или па не буквално, ама тука е спорт. Човекот спортот, дефинитивно. Поранешен македонски фудбалски судија, ФИФА судија и сега проектен лидер за имплементација на ВАР во ФФМ. Точно. Дејан Јакимовски. Точно. Така? Фала Јовица на поканата. Кога спомна комфорт зона, тоа значи дека си на мој терен или ја на твој? Сега малце, место ја да почнам со незвано прашање, ти почнуваш. Сете, навалата е таква. Мала Да шала. кажеме пака малце на несигурен, ама да. Добро, спремни. Добро дојде. Баш ме Добро, мило. најдов. Баш ме мило што се надам дека ќе имаме интересен разговор, дека ќе имат што да слушнат гледачите, а имаме доста гледачи што сакаат спорт, особено фудбал. Драго ми е. Да. А ева кога да почнеме, кажи ми сега ти судеше до 2022 ако не се лажам. До 2022. Така? Декември 2022 последен надпревар на отворањето на стадионот во Чаир. Одлучувачки На Шкупи. надпревар за титула Шкупи Шкендија. Шкупи Шкендија. Да, Шкендија, какво тоа е- дерби за крај. Да, тоа беше она дерби за крај. И после тоа веќе закачив ми копачки на клинец и Да. Ти фали? ми фалеше извесен период. Знаеш како животот ми го промени професионалниот пат, не зборувам фудбалски, правник сум по вокација, работев сосема друга работа, потоа се префрлив во друга сфера, во IT сфера. Проекти надворот. Па не ти е лошо да ти кажам. Не е лошо, не се жалам, мислам таа поддршка во овој период многу ми значеше. Така. Проекти кои што беа многу надворот од Македонија, меѓутоа и тоа не е долгорочно одржливо. Семејството ми беше тука, патувања, се си има како некој век на трајање, ама повторно сме назад веќе скоро година дена. Од декември 2024 ВАР проектен лидер станав и судиски контролор во нашата прва и втора лига. А од мај оваа година и УЕФА контролор на судење. Ќе дојдем и до варот, ама сакам прво да прочитам нешто. И да ми кажеш дали ова беше твојот прв надпревар, твојот прв меѓународен надпревар усвари. Бешикташ Бенфика во Истанбул 2011 година, 3 август. Ау да. Као помошник? На Четврти судија? на Александар Ставрев, мислам дека Шенол Ѓунеш беше тренер на Бешикташ, ако не се лажам. Да, се играше на националниот стадион во Истанбул. Така, Александар Ставрев прв судија, помошници Маријан Кировски и Љубомир Крстевски. Крцул од Битола, да. Да, Дејан Јакимовски четврти судија. Да, тоа беше првиот надпревар. Тука најав еден запис на некој весник наш, не знам, викам, младиот и перспективен меѓународен фудбалски судија Дејан Јакимовски е одреден да биде четврти судија, онак. Тоа беше првото излагање во Европа. Прво излагање да бидеш на Бешикташ Бенфика. Бешикташ, Александар Ставрев во тоа време беше број еден судија. Да. После заедно со него имавме долга кариера, ќе стигнеме и до тој момент. Тоа се почетоците негови, а завршувањата на Емил Божиновски. Емил Божиновски во тоа време беше нашиот најдобар судија, да не заборавиме. Сегашен претседател на судиите во Македонија.
имавме генерација која што навистина наследи судиски многу големи авторитети и беше чест и привилегија да се суди со нив. Кажи ми го ти чувството кој излезе таму у Истанбул. Феноменално. Така? Мислам, тоа е нешто што не се опишува. Мислам, после имаме многу натпревари и на Галатасарај и на Фенербахче, на нивните арени, уште феноменално, мислам, 60-70 илјади, просто не можеш да се слушнеш. Обично на Галатасарај Али Самиен. Али Самиен, Така. Сака. Снели са судите судат со комуникацијски уреди. Да. Тешко е да се слушнеш од гледачите, верувај да нормално комуницираш со спикери. Така, у Турција. Да. А на другија страна претпоставам дека не е баш. Не е така. Не бе, турците се луди по фудбал, човече. Првиот натпревар Лига шампиони на Барселона, на пример, 85.000. Барселона, Плзен, се слушаш многу нормално. Чие тој е натпревар? Тој е Лига шампиони, Александар Ставрев, тој е прв натпревар негов во Лига шампиони. Истата екипа чинам дека бевме, со тоа што позади гол тогаш влегов, ти текнува на експеримент со additional referees, позади гол што беше. Позади гол, таму беа Мечкаровски и Спирковски, мислам дека на тој натпревар шесторка практично. А ти? Бев четврти. Четврти. Ја бев четврти. Меси играше тогаш во Барселона. Па. Има моменти кои што не се забораваат. У суштини тоа е лајт мотивот цело судење. Претпоставам дека и таму сум го наоѓал мотивот за да можеш после тоа да се вложиш во домашното првенство. Но никогаш не сум го потценил. Добро, какво е човече сега, гледај, му судиш на Меси или еве, што викаш у Истанбул на Галатасарај, нали Самиен, не можеш да слушнеш колегата што ти вика и така натаму, сега да не збориме, и после доаѓаш и судиш на сега да не навредам некоја екипа, ама Ти разбирам поентата, така. али верувај дека во судењето е секогаш така. Ние имаме 5 или 6, ајде 10 да речеме лиги во Европа кои што можат да наполнат стадион или секој натпревар со полн стадион. На другите лиги немаме такви нити атмосфера, нити имаме такви капацитети. Се е психичка подготвеност. Верувај од кога ќе добиеш делегирање кај си, психички се спремаш. Кога ќе почне натпреварот, не ни размислуваш колку гледачи има. Се исто колку има, дали има кој што што како концентрира на дали 80.000 или 8.000 или 800. Нема разлика. Али да, мотивот го наоѓаш затоа што судењето не е само 90 минути на терен. Судењето подразбира многу голема физичка спремност. Не знам тоа, јасно. Теоретска подготвеност, значи практично мотивот во тие надпревари надвор го наоѓаш за да можеш да се вложиш и да дадеш максимум дома во домашното првенство. Браво. Кажи ми, како се станува фудбалски судија? Јас стар сум, веќе не прашувам за мене, за другарци. Ако имаш некој дете 16 години што има, одма предлагај го. Светски тренд е да опаѓа Не, имам читано дека се помалци има заинтересираност за судија. Тоа е случај кај нас или збориме за во цел свет? А тоа е случај кај нас, за жал. 16 години било кој што има наполнето може да се пријави да суди, треба да положи. Но нели имаше некој да, тоа се нели требаше да имаш. Треба фитнес норми да положи. Зависи дали тоа ќе биде FIFA тест или SDS тест, независно, тоа се прилично тешки физички норми. Модерното судење бара многу голема физичка спремност и тестови од правила на фудбалска игра. Толку едноставно. Тестови мислиш на она? Тест. Дали ќе го работиш онлайн, дали ќе го работиш со заокружување, дали со одговарање се исто. Има книга, правила на фудбалска игра. И чекај, тој што ќе се пријави не треба да има некаква врска со фудбалот претходно, пора нешто фудбалер или нешто. Па не, ја не сум бил никогаш не сум гледал фудбал. Дечки, преувајте се фудбалски судија, сега добро, малце ќе пцујат, малце едно друго, ами интересно е. Па сега добро, тој е составен дел. Ја мислам дека ствари најголемиот проблем на судиите е тој момент. Као се меѓу најконтроверзните фигури на фудбалски надпревар. Реално, као така. Заради тоа што едните фалат, другите ругаат, пцујат, никогаш не можеш да задоволиш никого. Тоа е факт. Да. Нема и тука ти треба на задоволни страни, мислам, психолошка подготовка. Ама Јовица, природен е процесот, еден добива, еден губи. Во најмала рака не решено. Така е, да. Во најмала рака е нерешено. Не можеш да задоволиш. Битно е само да бидеш професионален, одговорен, да немаш пристрасност и да си физички топ спремен. Ако си физички топ спремен, автоматски си и психички топ спремен. Тоа значи дека можеш многу лесно да антиципираш ситуација за да можеш да ја процениш у 3 секунди. Да не забораваме па сега со Варов у денешно време колку е полесно на судиите. А грешките се составен дел. Имало грешки, има грешки и ќе ги има.
Без разлика ако постои одредена теза дека сега имаме вар во фудбалот, па нема да има грешки, тоа е сосема погрешно. Мислам, позади таа технологија се уште имаме субјективизам, односно човечки фактор одлучува. Можеш да ми кажеш една паралела вака, што значи да си фудбалски судија тука, а што значи надвор? Веројатно финансискиот аспект, заради тоа што Да. финансиски се многу повеќе платени. Сега морам да признаам дека нивото и условите кои што ги пружа Фудбалска федерација се на ниво на УЕФА. Сме биле многу поканети на многу семинари, или јас или колегите кои што присуствувале. Семинарите сега кои што ги одржуваме и ние се малтене семинари одржани и организирани Тоа на ниво припуставам како последнава УЕФА. година. Па последниве, година дена се особено на ниво на кое што доликува, Така да тоа е едниот сегмент. Вториот сегмент е тоа што пристапот према фудбалот е поразличен горе него ли кај нас. Имаме многу поголем професионализам. Кога зборам професионализам не мислам само на дали имаме професионални фудбалери или професионална лига, генерално и инфраструктурни услови што се пружаат, терени, стадиони. Сето тоа доведува да имаш ти културолошки да го издигнеш фудбалот. Знаеш што е чудното бе, као еве на пример од нас е многу потешко да станеш, да речеме, нели УЕФА фудбалски судија. Добро. Ги гледам, има УЕФА фудбалски судија од Премиер лига со 15 утакмици од Премиер лиги, станува после Точно. свири на пример репрезентации чуда едно друго Види, Европа. тој И нас тука треба да судиш 20, ај се треснав. 2 години, 20 најмалку 3-5 години, не знам за за да стигнеш. Неспорно е. тука Види, е не знам она- дали знаеш, на пример да речеме кога сите добиваат FIFA знак, пошто сите стануваат FIFA судии. Да. Ја по УЕФА реков, добро. Не, FIFA, не е битно. FIFA добиваат сите FIFA знак, меѓутоа конфедерацијата, односно УЕФА за Европа, е таа која што го организира, едуцира и е задолжена за делегирање на европските судии. Во FIFA има правило. Ако си од Англија, Франција, Германија, Шпанија и Италија, по автоматизам кога ќе дојдеш на листа, влегуваш во прва категорија. Македонија, Србија, Бугарија, Хрватска, нашето окружување, никој да не се почувствува навреден, почнуваат судите од втора категорија. Чекај бе, нели има Срби во овој судија? Тоа е после прогрес. Меѓутоа, почетокот кога влегуваш на листа, англичанецот влегува на прва категорија, македонецот влегува на втора категорија. Зошто? Заради тоа што квалитетот, условите на фудбалот си го прават своето. Бе види, има тоа логика, нека нема, мислам, јасно е, не е исто да судиш Не се согласувам. првата утка. Не се согласувам. Зашто? Ја ќе ти кажам па зашо е. Затоа што докажано е дека ајде на Балканов, па и во Македонија имаме многу подобри, многу поквалитетни судии од сите тие што ги гледаме во Премиер лига, кои што имаат 100.000 фунти месечно, кои што се професионални и кои што работат професионално. Правиш мојата мамаца си пристрасен. Апсолутно не. Апсолутно не. Ма не е исто да судиш се тука на пример на Арсими Силекс и на Тоттенхем Кристал Палас. Тоа е секундарно. Меѓутоа квалитетите на судијата треба да бидат исти и на Кристал Палас и на Башкими. Тука Тоа немаш да. разлика. Тоа Тука немаш разлика. Фудбалот е иста игра и таму и Ако тука суди на јасно. Кристал Палас, го земавме Кристал Палас, Да, сега, Манчестер, така, кој да. да е Евертон, Арсенал, не значи дека тој ако суди таму дека е топ судија, дека има топ квалитети и дека треба да почне од прва категорија. За жал, работите се поставени како што се поставени. Вајде мислиш дека треба да има некои критериуми други. Апсолутно. Мислам као стил. Квалитет, физичка спремност, теоретска подготвеност, има многу работи. Мислам, непишано правило 17 правила има фудбалот, не знам колку знаеш. Не знам. 17 правила има фудбалот. Ги знаеш? Да, ги знам. 18-то правило, непишано е intelligence или common sense или мислење, како сакаш кажи го. Да, мислам дека поише важи за Значи, за судиите. Тоа важи за судиите. Да. Тоа важи за судиите. Така да тезата дека тој од Англија е поспремен од нашиот не ја поддржувам. Добро, ќе прифатам ако 1-0 за тебе. Може. Кажи ми, за ВАР, малце. Спремни ли сме? Спремни. Сериозно? Зашо ми се смешкаш? Спремни се?
Па не знам, ја очекувам Не, дека ќе ми кажеш спремни, ама некако Не го зборам пристрасно, еве денеска имавме отварање на Варсовата, на Вар центарот. Има 3 модели на Вар, и прво да почнеме од тоа. Можеш централизиран Вар систем да направиш, или можеш да направиш централизиран со мобилен Вар систем. Да, Тоа е комбинација, или само мобилен. Што значи тоа? Централизиран Вар систем значи дека сите сигнали, аудио и видео сигнали од секој надпревар се доаѓаат до едно централно место, тоа е Вар центар. Тоа е сега во случајов наш Ние имаме таква имплементација во ФФМ. во ФФМ. Други земји, на пример, да речем, имаат мобилен Вар. Полска е една од првите земји која што го имплементираше Вар. Они имаат се уште мобилен Вар. Тоа подразбира дека продукцијското возило на ТВ бродкастерот заедно со Вар возилото доаѓаат на самиот стадион, се уштекуваат, се поврзуваат, судиите се во комбе, работат од местото на надпреварот. Во комбе. Тоа се посебни комбиња направени комплетно како Варсови, по сите стандарди. Так. Значи со ладење, греење, со аудио, со видео, со мониторинг и така натаму. Чекај, онда како кога имаш една соба ти, како ќе менеджираш на 2 или 3 надпревари? Ние имаме 3, тоа значи дека во Македонија 3 надпревари во исто време може да се одиграат 3 надпревари, имаш 3 различни сетапи на реплей оператор, Вар судија, Вар судија во една соба. И тоа ти е еден сетап за еден надпревар. Во втората Вар соба ти тече втор надпревар со втор сетап. Трета соба, трет надпревар со трет сетап. Да. Интересно. Да. Технички сме спремни. Телеком обезбеди оптика до сите стадиони. Тоа сега малце за како што Основниот услов ти е зашто гледам сега еве на пример излезе дека една екипа кај нас, односно Шкупи, нема основни услови за Вар. И сега се тука збунуваш кои се кој имаме собо ФФМ, кои услови не ги исполнуваш Шкупи? Ај вака. Поделени се обврските. Имаме еден технички дел, да, и имаме еден инфраструктурен дел. Добро. Што тоа значи? Инфраструктура кај нас. Техничкиот дел го обезбеди Фудбалска федерација. Вложи многу, прилично скапа играчка е Варов. Ќе ми кажеш за тоа. Техниката ја обезбедува Вар провайдер ни EVS од Белгија. Мислиш на Вар провайдер кој што ти Вар провайдер софтвер, тоа е софтвер. Софтверот кој што ти ги EVS е една од 6 лиценцирани светски компании кои што имаат акредитација и сертификација од FIFA да може да користиш. Браво, да. Вар. Тоа е EVS. Ние го имаме EVS донесено кај нас. Бродкастер ќе ни биде македонска телевизија заедно со Арена. Усвои македонска телевизија претпоставам до септември, па после до септември е македонска телевизија, од септември е Арена МК отвара канали во Скопје и ќе преземе ќе биде сетап од 3 со 3. 3 надпревари ќе прави бродкастинг телевизија, 3 надпревари ќе идат на Арена. Тоа е она што го знаеме како договор. Сите надпревари ќе идат со 6 камери, односно Вар техничките услови бараат еден стандарден сетап од 4 камери на главна трибина, односно 2, една мейн и една тајтап да имаш на средина. Не имаш 6, нели беа 8, како беше? Не, 4. 4 се минимум. 4 се минимум и имаш 2 офсет камери кои што треба да ти бидат на линија од 16 метра. И ќе имаме ние 2 low behind goal. Тие камери ги обезбедува бродкастерот, односно Фудбалската федерација со договор со бродкастерите. Од секој стадион треба да има примарна и редундантна интернет оптичка мрежа, која што треба да идат нормално по независни траси. Тоа си обезбедува екипите. Не, тоа го обезбедува исто Фудбалска федерација. Фудбалската федерација преку Телеком. Добро. Телеком обезбеди 1 гигабит у секунда мрежа, проток на интернет и на примарна и на редундантна за сите стадиони. Дополнително се направија максимални напори да се обезбедат технички услови на секој стадион, техничка соба со посебни ракови, со посебно греење, ладење и така натаму. Заради тоа што таа техничка соба има одредени уреди кои што практично треба да го конвертираат сигналот од секој стадион и треба да го пратат до Вар центарот, а практично интернетот, врската на примарниот и на бекапот доаѓа до таа техничка соба. Тоа беше задача, претпоставам дека на во нормално развиени земји тоа го правеа клубовите. Кај нас го направи тоа, го презема како трошок Фудбалска федерација. Стварно. Да, и ние тоа го направивме и го обезбедивме на сите. Сега го спомна Шкупи. Па да бе, онда што не направил Шкупи, не ми инфраструктурниот дел не е готов. Зошто? Шкупи има и нова трибина.
Новата трибина е изградена без платформи за камери. Таму прво не можеш да поставиш платформи. Не бе, па нели имаше преноси? Имаше мислиш на новата трибина, на да. новата трибина. На новата трибина кога ќе поставиш камера, не можеш да ја видиш аут линијата. Не можеш да ја видиш. Клупите доаѓаат. Ау. Од зидот не можеш да видиш аут линијата. Сега, за да функционира VAR софтверот, пред секој надпревар се прави калибрација. Да бе, линии, Линии, каде, шо, како, точки, зашо. за да може да црташ офсет линии. За да може тој сетап да функционира на чаер, камерите требаше да се прифрлат од новата, да се вратат на старата трибина. На старата трибина нема платформи за камери. Збориме за некој минимален трошок. Значи не минимална треба усвари да инвестиција направат платформи за камери за да може и да приклучок за струја на старата трибина, кој што претпоставам дека го има. Не сакам тука ќе застанам, не сакам да навлегувам. Да, нема врска се, не знам, не ги знам побудите, не знам Не ми е јасно. дали е финансискиот аспект или има нешто друго позади финански сето ова. 4 платформи и кабел за струја да пуштиш, мислам, тоа е смешно. Ете ти го кажа. Али да, во моментов само Шкупи нема не исполнува услови. Саш ми кажеш дека сега нови екипи што влегу во прва лига, Арсими, Башкими, нели? Да. Тие имаат услови. Да, Башки ми направи комплетно променет сетап со новинарски ложи во Куманово со платформи скоро до кров кренати со скали Сварно. да. И сите имаат Ти од кога не си бил на стадион? на кој стадион? Па не знам, кога последен пат си гледал? Освен на Сега градски. бев Македонија, Белгија. Не тоа. Домашно првенство. Има 2-3 години сигурно. Да, 2-3 години да. Сите стадиони инвестираа. Ние пред 2-3 години бев на ФФМ, така да не знам дали ќе го сметаме тоа за сите стадиони вложија многу во инфраструктура. Тоа што се побара од нив го исполнија. Сега Шкупи мислам дека по распоредот второ коло игра дома. Да, прво игра Прво игра со во Шкендија Тетово игра. со Шкендија, второ коло не знам дали ќе. И сега чарето што ќе биде за нив? Мора да најдат алтернативен стадион кој што е VAR лиценциран Или да стават или да се ги исполнат условите. Да. Кој ќе ги исполнат условите, ќе се сертифицираат и тоа е тоа. Нема едноставно. много едноставно. Не знам што да кажеш. Батали. Кажи ми сега, зашо баш сега се реши и фудбалската федерација и ние како држава или едно друго, кај сега да не наблагам, за ВАР. Дали има врска со она лани што се случуваше у првата лига? Сите скандали што беа играм, не играм, си одам дома, не си одам дома, те тегнам за уши и така натаму. Навистина не знам. Зашо негде прочитав дека уствари дека ова е најбрзо имплементиран ВАР. Да. Се не знам дали света, ама во Европа мислам дека. 4 месеци. Ги тргаме на страна трите Да. технички организацијски додека се консолидира тимот, додека се извести на сите тие формалности кои што ги имаме према ФИФА. Генерално кикофот се одржа во април, од април до сега. Дури ни ФИФА не веруваше дека ќе може да се исполни сето тоа што го исполнивме благодарение на председателот и на тој ентузијазам. Стварно многу мала група на луѓе деноноќно вклучена за да може да се постигне ова. И жал некоја ќе слушнеме ние дека некој клуб не може да направи платформи за камери за нешто што е многу скапа играчка. Ај барем да немаме скандали кој минатата година оваа година. Види. Грешките се составен Барем. дел. Грешките се составен дел. Сега тие скандали не беа сите поврзани заради судиски грешки. Има многу зошто. Поголемиот дел позади тоа. беа. Не би се сложил. Не би се сложил. Тоа има нешто позадина. Не би се сложил. И сега судиите, ако судат со ВАР, не значи дека не можат да погрешат. Пак ќе ти кажам, имаме ние субјективизам во тоа е одлуките. јасно. Нели И тоа преска ќе биде- спомнавме. Да, и тоа е многу нормално, тоа е многу нормално. Па гледаш Лига шампиони се случува. Дете на полуфинале се случи. 3 минути ВАР проверка се случува, зашто? Заради тоа што не го знаеме субјективизмот на тој судија позади како ја антиципира таа ситуација или по кои критериуми одлучува. Тие се составен дел грешки и ќе ги има и понатака без разлика на ВАР. Дека интегритетот на првенството ќе се зајакне апсолутно. Друга позитивна страна е што сето ова се направи на барање на клубовите. Клубовите, еве јас 2 години бев само надвор од фудбалот, уште од кога судев од 2018 кога првпат се воведе ВАР на светско првенство во Русија. Од тогаш цело време клубовите зборуваат за ВАР, за ВАР, за ВАР. Еве го сега ВАР. Го имаат дома. Така да претпоставувам дека останува само на нив да вложат во инфраструктура, во квалитет, во играчи. А неспорно е дека интегритетот на првенството ќе биде на многу поголемо ниво. Ај кажи ми нешто за лето. Што? Слушам дека сте имале тешко лето.
И Од која аспект? и сам си кажа работно лето дека имавте. Многу работа, 3 месеца, 4 да се имплементира, немаме суди, 36 едукации, чуда. 36 дена траеше само едукацијата и сертификацијата на судиите Каде бевте у на Србија? ФФМ. Не. Тука. Тука беше све? Тука све у Македонија. Добро. Се у Македонија. Ај вака да се вратиме малце еден чекор назад. За да може да се направи, да се имплементира ВАР, секој судија треба да биде сертификуван. Лиценциран, како сакаш кажи. Оној кој што суди на терен треба да биде сертификуван за главен судија на превари со ВАР, за судење на превари со ВАР технологија. Тој што седи во ВАР-сова треба да добие лиценца за да биде ВАР судија. Тој што седи до него како АВАР судија треба да биде исто така лиценциран и на целиот овој сетап судии треба да најдеш реплей оператори, односно технички лица кои што во суштина треба да знаат фудбал. Не збориме правила на игра, него да разбираат фудбал, да знаат што е казнен простор, да знаат што е пенал, да знаат што е јасно. удар од бела точка, оние општи правила, општи правила кои што секој треба да ги знае. Ние имаме Ги знаеш? Добро. Ние имаме 9 реплей оператори, 24 главни судии сертифицирани, 16 ВАР судии и 15 АВАР судии. 36 дена планот за едукација е стандардизиран секаде. Значи, без разлика дали е ова Македонија или Германија, тој план за едукација мора да се исполни. Има една платформа, ИАП платформа се вика на FIFA. Се внесува тој план тамо, се пријавуваат сите судии. Тој план е поделен во 3 дела. Првиот дел е офлайн тренинзи, обезбедуваш ВАР симулатор. Значи, од страна на ВАР провайдерот. FIFA ти праќа инструктор, ние имавме инструктор, еден од најдобрите светски инструктори, помошникот на Милорад Мажич, кој што моментално работи во Србија, во Русија. Работеа 2 недели на Далибор Ѓурџевиќ. Да. Да. И работеа 2 недели офлайн тренинзи. После тие идат на практични сесии, односно кратки надпревари ситуации во казнен простор по 20 минути со 6 играчи. И што треба да направиш? Во тој случај идеш и ти пуштаат веројатно, не знам. Каков и да е, пенал, внатре надвор одлука, црвен картон, удирање, значи симулираш различни фудбалски ситуации. И третото е судење на надпревар 80 до 90 минути. Значи цел сетап како стандарден надпревар. Ние имавме 24 суди, тоа значи организиравме за 5 дена 24 надпревари. Се играа сите на теренот број 1 на ФФМ. 36 дена траеше цела едукација. Кој играше? Играа клубови. Сите младинци скоро се изредија. Најмногу имаше Вардар, младинците на Шкупи, Куманово. Добри, овој да не беше, Шкендија. нели, чекај, кај имаше на некој пријателски исто работнички силекс? Или не? Работнички силекс беше исто едно. Така? Точно. Да. Браво. Добре, си пратил. Па, ще ти викам. Пратиш, добре. Работнички силекс играше една пријателска исто. И практично тоа беа сертификациони надпревари за судиите, паралелно има теоретски предавања. Има 2 теоретски теста. Правиме мојот, овие сега што имаат лиценца, Да. значи они може да бидат у Варсова, може и да судат, На терен. да бидат први суди, можат и линиски суди. Мислам сега, Не. зависи од делегирање? Не. Листите и категориите на судии се поделени различно. Имаме главен судија, тој што е Таде? на терен со свирка, асистентите судии или линиските судии, народски кажано, се посебни. Значи тие не судат во терен. Не може ни у Вар да бидат. Во ВАР може да биде АВАР, а не може да биде ВАР. Да. ВАР е секогаш главен судија. Тој што е ВАР, на терен АВАР. главен судија. Друго. Видео асистент рефери и ова ти е асистент of видео асистент. Да. Таа е терминологијата, али сите поминаа Ја. сертификација успешно. Да ти кажам, судиите се ниво над фудбалот. Тоа па не сум пак субјективен. Нити па нешто да Во која смисла се ова каже? по квалитет. Не сакам да Односно звучам. нашиот фудбал, да, окей. Не, на вистина можеби не звучи скромно, ама стварно судењето е над квалитетот на фудбалот. Не дека сум бил поранешен судија или дека некако сум приврзан со судиите затоа што доаѓам од таа бранша, апсолутно не. Но вистина имаме квалитетни судии. Требаше да земе некој фудбалер тука. Може следен пат кога сакаш. Да. Дуел. Кога сакаш дуел. Само без црвени картони таму. Може. Договорено. Не ти навлагам во ова, се сложувам, ама делумно само. Ти реков ја на мој Делом. терен си.
Чеме, за тебе, за ово жути имам до сега. Немаш. Добро, Не, окей, немаш. окей. Значи можам да ти парирам колку толку, да? Маш. И кажи ми колку кошта ова? Уф, до сега Ајде некоја бројка. до сега е скоро Збораме над за- милион и пол. Како? Над милион и пол евра. Милион и пол евра. Евра. Ке Правиме баш муабет денеска за- кажа, цела имплементација. Така. Цела имплементација со се све. И се А ќе иде тоа уште нагоре, затоа реков дека е многу скапа играчка. Баш денеска имавме и новинарско прашање во однос на оваа тема. Меѓутоа да заврши целиот процес, претседателот на федерацијата господин Томе Рагеш рече дека ќе искочи со целосна пресметка, суштина многу јавно за Чекај. да се види колку е потрошено. чекај правиме за најголемите- милион и пол, не разбирам од каде тоа е голема цифра. Тоа е голема цифра. Правиме ова за камери, за соба опремување, за 3 соби, вар центар, вар софтвер, годишно Пак ми изгледа одржување. многу скапо. Ние имаме на 5 години, договор. Рачунај, мислам, да не Добро, ти кажам тука само веројатно- нимбрите. Не, тука веројатно има посебни уреди, нимбри се викаат, не ги знаев допред 2-3 недели. Како си кажа? Нимбри, шведска Да. компанија, тоа значи Што е тоа? тоа е уред кој што ги прима сите конекции, аудио, видео и оптика. И примарна и секундарна, односно бекап редундантна линија. Не сум тоа И пропуснав. сите доаѓаат до тој уред и практично се конвертираат или се компресираат до вар центар. Мгм. Тоа е прилично скапо. А ние имаме И 4 препоставам такви дека уреди. и ова цела едукација со што било и така натаму. Апсолутно. И Сето тука тоа е кошта метнат дополнителен многу, трошок. многу Да, голем да, трошок. да. Многу голем трошок, затоа реков скапа играчка и смешно ми е кога ќе прочитам дека некој клуб не може да вложи, а Сега се ќе ми зборувам кажеш за дека професионален фудбал. ФФМ вложила милион и пол И повеќе. повеќе. Да. Да, Многу е. многу е. Да се надеваме дека ќе се исплати. Јас се надевам и верувам. Да. Е се усвари, чекај, ти имаме на сите надпревари од прва лига, ти има на еден надпревар од втора лига, ако не Не, се лажам, не. ама не сега, туку тоа е Следно next step. првенство, next step, тоа Да, го да. размислуваме. Сега се опфатени и пријавени во FIFA 4 надпреварувања. Прва лига цела? Прва, втора, Не. жени, Не, куп. Куп А, и купот, го надпреварување. заборив. Куп надпреварување од четврт финале до финале. Практично Добро. разигрувањата. Финалето на жени, куп Добро. и баражите. Баражите за влез у За прва. влез. До? Па и долно е сега, реално. За почеток мислам Да. да. За почеток мислам дека. Тука препоставам дека ќе бидат покриени сите надпревари кои што ќе играат наши екипи во Европа и така натаму. Мислам, Тоа веќе е кој- поразличен сетап кога игра Добро, нема да употребуваме наши судија, ама препоставам не, дека ни вар не употребуваме. Вар... Нисто Ај, да. вар носи УЕФА или FIFA, зависи кој е надпреварување. Аха. Значи тогаш ремонтли работат, доаѓа комбе со Не, добро, ја продукција. мислев дека Не. собата и тој Не, технички не, аспект. Не. Мислам, ако се побара може да се апсолутно може да се излезе у пресрета, меѓутоа најчесто Да. УЕФА си има свој сетап кој што носи тоа 3-4 дена пред надпревар, тотално огромна логистика и организација. Сега ми текна на едно прашање. Кој ќе ги плаќа судије? Сега, на пример, ако Долани се плаќа, Секогаш ги плаќало ФФМ. се имаш поише, колку? 6 судии плюс имаш за плаќање. Не, Во коло? да. Во коло. Не, имаш- по утакмица правам мојот. Не, по такмици имаш уште плюс тројца, ти имаш 4 на терен, Да. и имаш тројца у Варсова. тројца се у Варсова, свари. Варавар и реплей оператор, Да. телекат и контролор, тоа све си останува исто. Кажи мајде за комуникацијата сега како иде на терен. Со вар правиме Види, мојот. секој судија има различен стил на комуникација. Правиме мој за со вар Тоа е комуникација. тоа беше еден од предизвиците да они пробаат да го сменат мајндсетот како да Да. комуницира. Заради тоа што не можеш да комуницираш како што си судел претходно, тотално е различно. Сега секој судија на терен Тоа ми е. има посебен комуникацијски протокол. Ти има заебанци од почетокот. Има посебен комуникацијски протокол. Сега тој што е судија на терен треба да ја комуницира секоја одлука. Значи секоја Добро. одлука ја свириш Како мислиш? и ја збориш. Значи, Аха. пошто се поврзани со спикери. Значи, За они да свирам- знаат и да за проверат. они да знаат која е одлуката на терен. Значи, имаме ситуација досуден пенал, така? Да. И сега, он свири пенал, на терен и вика, пенал, број 16, направи прекршок, врз број 17, не е за жолт картон, не спречува очигледна шанса за гол или не е ветувачка акција. Значи, имаш директен црвен картон за број 15 на
Вардар, Шкендија, кој да е тимот, да не земам некој клуб како пример, и треба да кажеш причината. Груба игра, насилничко однесување, плукање, што и да е. Секоја одлука на терен треба да се искомуницира јасно со ВАР, за ВАР да знае која е одлуката на терен, да знае што треба да провери. Тоа е примарно. Второ е, и да не ја искомуницираш, ВАР по дефолт, по протокол, ја проверува секоја одлука. Должен е да ја провери. Да. На терен ти може за тебе да нема пенал, он е должен да се врати на ситуацијата. Да збориме за и посериозни провери, одлуки, картони. Види, може само, не може секоја одлука. Да, Тоа да, треба јасно кажем, е. има 4 категории кои што можат да се проверат. Пенал, картон. Пенал, гол, погрешен идентитет на играч имаш. Значи, Како погрешен идентитет? давам жолт картон или црвен картон на број 5, а го грешам идентитетот. Не е за петка, треба да му давам жолт картон или црвен картон на 15. Да. И од таа причина ти треба да ги искомуницираш сите картони со ВАР соба, за они да ти потврдат дека жолтиот картон е на број 5. Дека не си го погрешил бројот. Да. Ќе се снајдали бе наши? Мислам дека да. Значи, тоа се, мислам, освен што кажавме, тие 4 категории се гол, казнен удар, директен црвен картон. Значи, ако имаме, не проверуваме ситуации за втор жолт. Втор жолт картон се уште е во фаза на размислување од страна на ИФАП. Тоа збори за директен црвен, За да, директен црвен мора да интервенира ако е пропуштен и погрешен идентитет на играч. Тоа се само требало за втор жолт се. Има размислувања, се уште не, така да не знам како и кој правец ќе се движи напредокот на ВАР. Не знам сега дали си читал, претпоставам дека си во тек, пошто имаш интерес околу фудбалот. FIFA сега на светското првенство во Колумбија, мислам дека беше за жени, а сега и на мажи. Да, имаше и наша судика таму. Имаше Ива. Мислам дека Пројковска беше така. така. Пројковска беше таму. Они имаат нов ВАР метод со челенџи. Имаат челендж. Секој селектор или секој тренер чудно, прави челендж, односно нешто слично на тенисот што го има и во обекат. Меѓутоа се уште е тоа во фаза на некој пилот проект или на тестирање. Тоа многу ќе различи фудбалската игра као. Има многу про и конс, зависи, може да ја убрза затоа што ти ги крати проверките. Од друга страна ти скратува финансиските трошоци, немаш сетап ВАР соба, ВАР авар или преопреатор, него судијата од терен доаѓа на монитор. Кога има челендж, он гледа. Као знаеш на чијар ампајар у тенис? Да, исто како тенис, да. Исто така у тенис. Чекај, таму го имплементиравме ова денега не го менјаат. Не знам, ќе видиме како ќе се, ја не би сакал, не знам како ќе се движи, ама се уште е сето тоа фаза во некој пилот проект и тестирање, така да не се знае исходот од сето тоа. Како се најде Пројковска таму, Колумбија? Пројковска е наша најдобра женска судика со неколку долгогодишно искуство. Јасно е тоа, знам дека е број 1 у Македонија. Она е елитен судија, така да успехот е позади неа. Така да. Што беше најтешко во имплементацијава? Техника, луѓе, прифаќање, техника, логистика, знаеш, кога у секој проект што го работиш имаш многу непредвидени ситуации кои што во суштина не можеш да ги предвидиш, заради тоа што не зависат некојаш од човечки фактор. Зависат од, не знам, техничка изведба, зависат од добавувачи, зависи од имаш други предизвици од недостиг на човечки кадар, недостиг на стручен кадар. Така да генерално предизвици имаше многу. Имаш бродкастери у Македонија кои што освен телевизија и не знам уште која друга може да обезбеди таква покриеност со толку камери и со такви репортажни возила. Да. Знаеш, и тоа е исто еден предизвик. Може би уште една продукција има. Веројатно. И толку. Да. Веројатно. Меѓутоа сето тоа е предизвик. А ти мислам и ја при Зашо не побаравте нас? Не знам. Дојавме тука со продукција. Да. Со телефони ќе снимав. Не, многу скапа играчка ти викам, тоа е, не знам, сега да ми речеш врати се 7 месеци назад, почни од почеток, ќе се размислам. Не. Ти се вратиш, ја ти кажам. Те гледам дека има жар ке тебе, онака. Има жар, меѓутоа ќе се со истиот сетап на луѓе, да. Па добро. Со истиот сетап на луѓе, да. Океј, кажи ми само дали ова ме интересира многу. Гледам дека негде особено во Јужна Америка се случува, кога соопштува
судијата. Анонсментот. Да, одлука, нели слушати на микрофон, така надаму. Тоа е се официјално, Може тоа е следниот чек, да речеме, апгрейтот на VAR што го дозволи ИФАБ. Претходно имавме само график, која што имаше на јасно. телевизија или на giant screens на стадиони. Сега сетапот со дополнителни удири се поврзува судијата практично со анонсментот на стадион. И треба да образложи одлуката. Тоа ИФАБ сега го дозволи од јуни, така да може да се имплементира федерацијата. Тоа останува да одлучи Ќе го имплементираме ли ние? Па сега за почеток не, заради тоа што сетапот на нас не беше го споставен Со оглед на тоа 6-7 месеци колку со оглед претходно. на тоа колку публики имаме по стадиони, Не, види, тоа се прави заради транспарентност, заради тоа што основната филозофија на VAR е да имаш транспарентност, интегритет и да имаш минимална интервенција, да имаш максимална корист или бенефит од VAR. Тоа е основна филозофија. Сега во интерес на таа транспарентност се воведе судијата да јавно да ја образложи својата одлука. Така да е нешто кое што може многу лесно да се изведе, меѓутоа треба да го размислиме од кога и дали. Далибор Ѓурчевиќ, VAR менаџер, инструктор, го спомнавме преска. Да прочитаме на негова изјава. Вика, VAR собата во зградата на ФФМ ќе биде една од најмодерните во Европа. Сега ќе те прашам дали сериозен беше или не. Максимално сериозен. Добро. Максимално сериозен ред. Сериозно имаме една од најмодерните соби во Европа. Дали- Јас се бајлево кога дојдов на работа со кој со Јосиф, со некој зборев, нека не. Дали денеска те поканив да присуствуваш? Точно, да. Не дојде. You're bad. Ама ќе дојдем утре, нели? Така Дојди се утре, договоривме. Дојди утре ќе видиш, ќе се увериш. Сериозно, левото крило од административната зграда на ФФМ кај што беше Да, знам кај е од академијата, Да. тука на приземјето цело крило е пренаменето во VAR центар. 3 VAR соби, соблекувална, туш кабина, реструм, битинг рум имаме, сервер сала и Каква контролна рум? соба. Бетинг? Не, бетинг. Не, реструм и митинг рум. Митинг рум, добро. Митинг рум. Соба за состаноци. Ајде, соба за Се состаноци. шалам. Добро, не пеѓам на провокации. Се шалам и ја. Треба да размислите и за тоа. Не. О, шал. Контролна соба или супервизорска соба, која што ги мониторира сите. Чекава, све имаме во фудбалската федерација. Се. Се по стандарди. Имавме сертификација минатата недела. Значи, свари, Техничка веројатно има сертификација. све што е као предлог дадено во... Целиот проект види, фудбалска федерација не може да наметне, нити може селективно да каже кои услови ќе ги исполни. Минималните услови се пропишени од ФИФА, ти треба само да ги спроведеш. Ние имаме И таа максимални услови по сертификација- мојот. Да, таа сертификација у два дела. Едната е судискиот дел, кој што беше завршен 36 дена, и вториот е технолошкиот асесмент кој што практично исто го прави ФИФА. Доаѓаат технички лица од ФИФА, се одигрува надпревар, еден стои на стадион, еден стои во VAR соба, ќе следи цела комуникација, цела графика, преносот на видео сигналите, значи сето тоа функционираше безпрекорно. Навистина има модерна опрема која што добро дојде Не види, стварно да ја видиш. мора да признам дека малце изненадувачки ова. Мислам и негова изјава кога ја прочитав, викам чекај. Шо му е? Ама да, веќе кога стварно правам така. муабети, кога гледам и преска гледав на слики, значи да, одлично изгледа. Изгледа супер, брендингот уште не е завршен, има стварно уште некои лицкања кои што треба да ги завршиме од аспект на, не знам, брендирање на собите, логото на VAR, логото на фудбалска федерација кој што ќе се, нели ќе Да, биде тоа не е фатено во главен кадар. момент, тоа не е главен момент, тоа е можеби за меѓутоа, покомотност. технички беше све исполнето на многу високо ниво. Браво. Што е тоа што ви фали усвари у моментов? Ништо, Стварно? стварно, Одмор. ништо. Одмор Може. После уште летово искористен, така. уште немам искористен одмор, нека тргне првенството. Што се вика да почне топката да се тркала, има време и за одмор. Да. Добро се. Ај па кога ќе стигне VAR у втора лига, леле, кој знае што ќе биде таму. Дај може да стигне. Ќе стигне Види, еден со ден. сето Мислам, тоа- натаму оди, тоа е Види, нормално. технологијата е направена да еволуира и фудбалот. Мислам, таа технологија е за фудбалот и за луѓе кои што навистина правилно инвестираат во фудбалот, кои што го сакаат фудбалот како спорт и кои што не го гледаат фудбалот низ призма на профит или некоја лична заработувачка. Со воведување на VAR дефинитивно ќе се крене квалитетот.
довербата ќе се крене во судиите. Ја не кажувам дека претходно немало Види, ќе се доверба. крене квалитет, мора да признаеш и на фудбалот, ама и на судиите. Го кажав, истото велам. Не велам дека нема или клубовите немаат доверба во судиите, меѓутоа друго е кога имаш уште 4 пара очи кои што гледаат на монитори кои што се практично поддршка на на судиите на терен. Сепак судијата не го губи ни својот авторитет со ВАР заради тоа што ВАР вика на крај, барем протоколот и така е воспоставен целиот систем, судијата е тој главниот на терен кој што ја носи последната одлука. Ја мислам дека сепак ти фали судење на тебе. Така изгледам. Да. Можеби. Мислам дека да те пуштам вака сега ти истрчеш цела утакмица. Можеби не е тешко. Имам некои 10-15 кила плюс од кога сум престанат со судење. Ти кажам искрено, ама добро, си го животниот добро, нема. пат си го направи своето. И сега вака сума сумаром, варот е пријател или непријател на фудбалот? Пријател. Значи има многу контроверзии, многу Од кој аспект? па и највачиве, едни викаат го пропасти фудбалот варот. Едни викаат не добро е, други нешто на пример гледам утакмица некоја, ја иначе немам за Интер. Дава гол Интер, тука се јачам едно друго, кршам флаша пиво. И доаѓа ВАР. И мора да пцуеш тука, не можеш да не пцуеш. Така. Кај го измислиш? Се го измисли? Види, сега имаше прв ВАР симпозиум организиран од УЕФА во Лисабон, мислам дека беше во април негде или мај, не ме држи за збор. Добро. Бевме јас и колегата Филип Поповски од Фудбалска федерација. Има за вакви неверници као тебе. Не реков дека тоа е мој. Тоа ми си има случајно, да. Добро. За сите тие неверници има една статистика која што вика. Прекините за време на еден надпревар без ВАР технологија, кои што се за повредени играчи, за мобинг на судија, за лежење на терен, одзимање на време од голман, се многу поголеми и прекините траеле многу подолго отколку ВАР проверките. Кога ќе го компарираш тој прекин, знаеш, не, тоа е Ами сега имаш лежење, не знам, глуми повреда или прави или не толку заради тоа што знаат дека сето тоа се снима и се гледа. И ти во моментот знаеш дали он е навистина повреден или не е повреден, односно дали глуми прекршок или не глуми прекршок. Ти овоа тука автоматски сите симулации кои што се случуваат во казнен простор се многу намалени, нивото на симулација е спуштено скоро на 1%. Да не заборавиме новата измена на правилото со 8 секунди за голманот исто воведена во однос на забрзување на играта. Да, се имаат 8 секунди задршка. Он има претходно 6, меѓутоа тоа траеше долго, сега имаат плюс 2 секунди на тие 6-8, меѓутоа стрикно применување. И тоа у суштина значи дека за 8 секунди он мора да ја врати топката во игра. Така да навистина има статистички податоци кои што кажуваат дека прекините со на надпревари со ВАР технологија не одзимаат многу значајно време. Сега случај дека мислам дека да беше сега фудбалски судија ти, со ВАР ти го прифатеше со расширени раци. Да. Не, види, се слагам целосно. Јас мислам дека ВАР на почеток беше многу тешко. Во УЕФА имавме ситуација на уште која судев, имавме ситуација каде што судиите као си го тргнаат теретот од грб, знаејќи дека некој друг ќе ги провери. Тоа не беше суштината нити целта на ВАР, затоа што требаше судијата да остане да го задржи својот авторитет на терен, односно да суди. Да суди. После евентуално има грешка. Ако ти погрешиш, некој да те коригира. Они некако не беа охрабрени и го сватија варот дека и да свирнам и да не свирнам, некој од позади мене ќе ме врати или ќе ја поправи. Тоа е апсолутно погрешен пристап. И тоа не смее да се случи. Знаеш ли што е тоа што највеќе мене ме нервира околу варот? Зашто си така настроен према судиите и према варов нештата? Не, јас сакам вар да има. Мислам го подобри фудбалот све, ама има многу фалинки. Например, една од нив која е? И мислам дека за тоа големи кривци се судиите на терен, односно повеќе или ниските судии. Значи, гледа дека е офсет, метро е у офсет. Ој дозволува место да крене. Крени, ако си сигурен, крени знаме. Го кажа моментот. Чекај, го кажа моментот. Одма да те прекинам, ја знам тезата. Кажи. Прво вака. ВАР протоколот има еден дел кој што го вика delaying the flag или delaying the whistle. Што значи имаме протокол кој што вика одложи го знамето и одложи го знакот со свирка. Зошто? Заради тоа што ќе искористам една фраза на Далибор Ѓурѓевиќ, вака ги обучуваше судиите, вика ќе кренете знаме кога ќе бидете сигурни дека можете куќата, жената, децата, фамилијата, све да ставите на коцка.
Ако си тогаш спремен да го кренеш знамето и да кажеш дека е офсет, во полн шпринт, крени. Сега, Крени. Види. Тоа што тебе ти изгледа со голо око 1 метра офсет, да. на повторена Ми изгледа. снимка, не, на повторена снимка, Добро, се може да сум на на терен, нема повторена да бидам снимка толку може да сигурен. бидат 10, 15 или 20 сантими, кои што ти треба во полн шпринт да ги фатиш со голо око. Тоа е просто невозможно. Тоа е просто викам дека е лесно да невозможно. си доле на Тоа е терен. просто невозможно. Сега фудбалски зошто е тоа така направено? Заради тоа што фудбалот се игра за голови. Нема поента да имам вар или да го блокирам јас вар протоколот за да кренам јас за знаме да Добро, во пресечам секој акцијата. случај, се од оваа гледна точка, во секој случај, во моментов секако размислам после ова што ми го кажа, можеби е подобро да дадеш гол да дадат па да испадне офсет отколку да прекинеш Точно. акција, Точно. И да а да немаш не да да скратиш сгрешиш, шанса. тоа Да, ќе биде вратна гилотина. Не, апсолутно, блокираш вар протокол. Што знам? Нити може вар да интервенира, затоа што е одлуката донесена на терен, немаш постигнат гол. Вака дозволуваш акцијата да заврши, не го блокираш протоколот, даден гол, го проверуваш, го враќаш назад. Фудбалски е направено. Тоа е многу фудбалско правило, затоа што фудбалот игра за постигнување на голови. Нема логика јас да го кренам тоа или да скратам шансата, а при тоа да не бидам сигурен. Навистина, милиметри се некојаш во прашање. А изгледа дека е 1 метро. Во реал тайм. Да. Кажи ми, може да ми кажеш еден македонски клуб од кај нас од прва лига. Добро. Што најмногу ќе страда од вар. Најмногу ќе страда. Да. Зашто вака најмногу ќе страда? Не знам дали некој ќе страда. Не, сите ќе имаат бенефит. Ти кажав на почеток интегритетот на првенството. Политичаре. Не, па ти кажав на почеток сите ќе имаат бенефит. Нема никој да страда. Заради тоа што Да, генерално гледано, да. Генерално гледано секој ќе се најде во ситуација кога вар ќе треба да коригира одредена погрешна одлука. Затоа што вар е направен да коригира. Не, ма добро, тука сега те прашам пислев нешто стилов некој клуб што многу симулира фаул, што Не. глуми пенал, Не. разбираш. Не би рекол клуб, може би тука повеќе ќе влијае на одреден стил на играчи. Затоа што ти имаш играчи кои што глума, да. или едноставно користат минимални контакти особено во казнен простор за да иницираат пенал. Сега тоа во реал тайм со голо око видено од страна на судијата на терен може да изгледа пенал. Кој ќе го видиш ти тоа мало влечење или мало туркање на камера може да биде сосема недоволно. Така да не би рекол дека ќе страда клубот, ќе страдат играчите кои што во принцип имаат афинитет да симулираат прекршоци. Да, имало их. Да. Имало их. Ај се за нашиот фудбал, кажи ми, кој ти беше дерби. Па да, имаме ние дербија големи реално. Кој ти беше најголем предизвик? Сите ги имаме судено. Знам дека ги имаш сите. Најголем предизвик од аспект на психолошки или најтешко. Психолошки и најтешко и да, така. Не знам сега точно која година не ме Да, држи. пази, имаш тука Вардар Пелистер, Вардар Не, Шкупи, сите тие Вардар. сите тие биле секој надпревар пристапуваш психички различно. Се спремаш по зависност од тактика, од зависност од играчи, во зависност од тоа кои ти се асистенти суди. Значи, навистина кога ќе го добиеш делегирањето, ти веќе почнеш да судиш. Колку и да изгледа ова смешно, така е, почнеш да размислуваш и почнеш во себе да судиш. Не сегам, маси ми е чудно да поверувам дека може да бидеш непристрасен до крај. Еве јас се ставам. Можеш. Еве јас се ставам, на пример, Можеш. навијаш за некој клуб, сите сме навивачи за некој клуб. Сите имаме симпатии кон едните или кон другите, знаеш. И се ја не викам дека ти намерно ќе судиш против твојата екипа, ама ако имаш дилема, веројатно Субјективизмот е ќе пресуди или ќе надваса на другата страна, не. Ако си 50-50. Не. Немаш Па време мораш немаш време да го размислиш тоа во судењето. Немаш време да го размислиш тоа така во судењето. А заради тоа што мајндсетот е сосема различен во терен. Сосема различен надвор. Не си бил никогаш пристрасен према Не. некој? Еве растен во Скопје, не сум судел на сите, сум судел на Вардар, сум судел на Работнички, сум судел на имало и други екипи кои што играле од Скопје, Ѓорче Петров. Да, бе, да, добро. Скопје, од автокоманда. Значи имало многу екипи кои што апсолутно нема пристрасност. Мислам, затоа ти кажувам дека во суштина психичкиот момент е многу битен. Да се вратам на прашањето, мислам дека Шкендија Вардар.
во Тетово. Не е тешко. Полн стадион, да, се одигра над преварот, не можам се сетам на годината, мислам дека беше 2013 или 14. После проблемот ако ти текнува со дронот во Србија. Србија, Албанија. Да. Па тоа е 2 сега ти утнам ја, не знам. 12, 13 или 14, не знам точно. Не, 12 е рано многу, 2014 или 15. Мислам дека е 2014. 4 дена после тој надпревар игра Шкендија Вардар во Тетово. Имаше огромно полициско обезбедување, полн стадион со специјалци. Чекаа дронови сите. 1-2 заврши. Вардар победи. Вардар тепаше? Да, Вардар тепаше, Шкендија имаше црвен картон уште 20 минута многу рано. Јао. Да, и беше многу психички тежок надпревар. Директен црвен даде? Директен црвен, да. Тоа Стварно? беше многу тежок психички надпревар, судењето беше. Што се деси за црвениот да го добиеш Шкендија? Шкендија? Шанса за гол. Да. Да, излезе сам пред гол. Ти беше црвено кога ја виде снимката или не? Да. Без дилема. И на терен. Да. И на терен и на свет, така да. А психички можеби втор тежок беше последниот надпревар. Шкупи Шкендија. Чаер, полн стадион, отварање на стадионот, одлучувачки надпревар за титула. Дополнително на тоа и мојот момент, знаејќи дека тоа во суштина е мојот последен надпревар. Да, емоции. Заради така да имаш и емоции, генерално мислам дека тие два и веројатно финалето на купот 2013 работнички тетекс. Кој беа таму? Работнички. Работнички тетекс. Така да тие се Тоа тежина дека финали, иначе не е од тежина смисла дека на- финале. Иначе останатите надпревари во принцип се знаеш како, судам од 14,5 години, судев од 14,5 години, Како 14 типо. тогаш почнав 99-та. Што си судил на 14 Па години? почнаш петлиња, пионери, кадети, младинци. Но бе малце бе 14 На години. 14,5 години почнав да Нема судам. некоја од 15, 16, 20, 16, меѓутоа од 14,5 години буквално за љубов. Тоа Да. Имаше Браво. лиги, памтам тогаш се играа на еден стадион детски лиги по 5-6 надпревари од ден. Да речем. И така почнав со судењето. Татко ми беше порано меѓународен судија, така да Знам, претпоставувам дека тоа влечеше. Не, иако он беше против, он ме бранеше, например. Он кога идеше на судење, он беше уште тогаш FIFA судија, јас се криев од него. Да, идев на надпревари без негово знаење. Така да поентата ми беше од 14,5 години, ги знаеш и клубовите, ги знаеш и играчите, многу тие играчи беа деца, ја кога почнав да судам, сега се некои од нив се уште у прва лига. У суштина тој професионален кариерен пат, како сакаш кажи го, А види, мала земја сме, не можеш да... Така да и каква доверба ќе стекнеш или каков авторитет ќе изградиш ти како судија, тој авторитет после тоа. Добро, ти имаше добар авторитет. Се надевам. Мала, мислам дека сите УЕФА суди имаат. Да. Да. Поголем авторитет. Во однос на другите сега, не знам. Можеш да ми кажеш еден момент од твојата кариера, кога ВАР ти ја сменеше одлуката? Немавме у тој момент кога судев јас немавме ВАР. Да, знам. Судевме. Додека имаше, да зборам дека ајде сега, незгодно прашање, мора ти најавив. Која одлука ВАР би ми ја сменил? Да. Мислам дека надпреварот беше Вардар Шкендија Да, на незгодно. градски. Незгодно. На градски и имав еден недосуден пенал за Вардар. За Вардар. За Вардар. Така да не го видов. Мислам, фудбалот зависи многу од тоа Значи, како ќе се поставени, како да, ќе да. видиш ситуацијата, како ќе Колку заврши антиципираш. текмица? 0-0. 0-0. Значи во 0:0 тој случај заврши. би имало пенал за Вардар и би дале гол. Па и тоа е 50-50 сега. Да, можеби, да, Хипотетички јасно. кажано, да. Да. И работнички Шкендија исто беше, мислам на градски. Во 93-та свирнав пенал за непостоечки пенал за работнички. За работнички. Да. Добро, ваму си им дал. За работнички. За сори. работнички. Да. За работнички, така да и тоа беше една грешка која што сум ја имал. Не знам вака други некои ситуации. Да, види, секако има грешки, има мислам. многу грешки, Да, али да, вака да. ја ги памтам, на пример да речеме, се имаше тогаш и нели. И медиуми и фама што е многу составен дел, ја го разбирам. Мислам треба да си сам многу емоционално. Знаев дека ќе го јак. спомнеш ова за работнички. Сега пробав маса глумам, немек шокиран сум. А за Вардар Шкендија не ми текнува на тој момент. Вардар Шкендија 0-0. Да. Не сеќавам. А за работнички да. Тоа е тоа. Се случува на Се сите. случува. Да.
Сите грешат, особено судиите, така викаат. Така викаат? Не, грешат и играчите. Особено играчите. Грешат и играчите, Не, грешат да, и играчите, особено секако, играчите. да. Види, се додека него постигнеме тоа ниво да сватиме дека во суштина тие грешки се составен дел, меѓутоа под набој на емоции ги размислуваш многу другачи. Јас сум свесен за тоа дека во суштина, знаеш, секој дошол да игра за да победи. И ти имаш еден неутрален кој што треба да се справи со 22 играчи на терен и е тоа многу тешко. Јасно е, да, нема тоа е тука многу дилема. тешко. Особено што треба да донесеш одлука во 3 секунди, ајде сега ќе имаат вар. Така да предизвиците се постоеле и ќе постојат, а дека сите ќе бидат задоволни многу тешко. А од друга страна да признаеме и да кажеме дека имаме перфектно судење или дека на секој надпревар е перфектно одсуден, не. Не, секој надпревар има грешки. Има една статистика, не знам ако пратиш, знаеш колку одлуки носи еден судија за време на еден надпревар, што мислиш? Збориме одлуки, вкупно одлуки. Не сум прочитал, ако морам да кажам, би рекол 70. Триплицирај. Над 200. Нема 200 Над кај. 200 одлуки. Чекај, како мислиш Од одлуки? почетен удар, од Добро. првиот свиреш до последниот свиреш имаш над 200 судиски одлуки. Аут, корна, гол аут, фаул, не фаул, што и да е, картони. Сето тоа е одлука, која што ти треба да ја донесеш во рок од 3 секунди. Над 200 одлуки носи еден судија за време на 90 минути. Тоа е психичка тортура. Да. И секој треба да мислиш. Затоа у суштина зошто се зголемија нормите, фитнес нормите за судиите, заради тоа што колку си ти повеќе физички спремен, толку си психички многу поставилен. Да, тоа е јасно. И тоа е една од причината зошто се бара многу високо ниво на физичка спремност. А на нашите фудбалски стадиони, ема се тешко. Зошто? Па немаме добри терени, немаме, потешко е да трчаш да. Не би рекол. Мада кога може Не би рекол. фудбалерот, Можеш и ти. да, можеш. Можеш и ти. Добро платени судии сте? Па сега За ке нас зборам, за Македонија. до последниве 6 месеци. Претходно не бевме судиите не земаа многу заради тоа што таксите не беа покачени долго време. Си гутнал времето. Сукутно време да изгледа. Нема врска. Има друга убавина, не е се у финансиски. Не, види, Не е се у финансискиот. многу долго време не се знаеше колку земаат ке на судиите, а се знаеше на пример колку земаат во Шпанија. Ла Лига е најплатена. Не, Ла Лига, Премиер Лига, мислам Јас се чудев зашо Ла Лига е поплатена од Премиер Лига од. Зависи А многу таму па услови. фудбалерите земаат најмалце пари. Заради спонзори, заради кралскиот клуб, ајде да кажеме, мислам, независноста на судиите, пардон, не кралскиот клуб, него кралската лига. Така да има многу сегменти кои што влијаат на тоа, не е ни општа тајна, таксите на судиите се јавни, за тоа одлучува управен одбор на федерација, кај нас во Македонија се некаде скоро околу 300 евра главен судија, со некои 200 и нешто поситно, 70 мислам дека или 80 асистент судија. Вари јавар судиите се некаде околу на 50% од главните судии, се не ме држи за збор да не ги кажам. Да, добро. Цифрите Добро се седат коматно усоба, да да, речеме. во принцип се изедначивме, ајде да речеме некаде блиску до ова балканско опкружување. Треба уште малку за да се изначиме. Треба уште малку, меѓутоа чекор по чекор. Мислам, тоа беше една од првите одлуки на новото раководство. Да, знам. На чело со председателот, така да мислам дека ќе расте. Види, за да растат таксите, јас имам па една друга девиза. Тоа исто како кога мериш продуктивности на работа на вработен. За некој да го платиш повеќе, треба да има некаков резултат. Така и во судењето. Судиите имаат сега овозможени услови кои што ги немале претходно. Овозможено им е све за они да имаат најдобри перформанси. Платени се за да имаат најдобри перформанси. Нивно е само да работат, да се докажат на терен и мислам дека автоматски финансискиот аспект или финансискиот бенефит ќе дојде сам по себе. Снимаме сати 5 минути. Ја мислам дека Брзо ти помина време? да. И мене, Вау. и мене. Нема врска, ќе го одложиме малце крајот, па ќе видиме после што ќе правиме, зашто имам уште малце моавет. Ќе морам да скратам некој прашање, бе. Не ако. Ќе те прашам се малце, може незгодно прашање, јас го знам одговорот. Мислам, не знам дали тоа ќе го одговориш, ама знам јас. Пробале ли да
кој беше актуелен судија? Пробал ли да те подкупат? А од кај го знаеш одговорот? Не знам од кај го знаеш одговорот, баш ме зачуди. Пробале. Добро, ајде, не мора да кажеме кој, како, што. Апсолутно не, види. Да. Составен дел. Живееме во Ја такво мислам дека поднебје, 90% од судиите, барем ке нас, имаат пробано дали на ваков или онаков начин, ајде. Не мора директно, не мора може директно. Јас индиректно. тоа сакам да кажам, не значи тоа дека ако некој ти пристапи дека ти даде одредена цифра, дека ти Да, си јасно. подкуплив судија или дека пробал, мислам, подкупувањето. А знаме дека многу судии кај на нас- на различни начини. Знам дека многу суди кај нас го прифатиле тоа со расширени раце. Не зборам за сега актуелни, зборам за Можеби. генерално. Да. Можеби сега веќе провокативни прашања почнуваш на Да, крајот. види, и ти знаеш сега, можеби ова. Не, за да сето тоа го можам да го докажам, са и правник сум по вокација, треба некој да имаш доказ. Навистина не Ти верувам. затоа имаш одбиено веројатно. Не верувам во рекла казала муабети се дека тоа не го видам со своји очи или дека не видам доказ. Сега реално Тоа е зборувам точно, ова заради тоа што прво доаѓам од таа судиска фела која што апсолутно природно не давам да се чекај. фрли дамка на таа судиска фела. Чекај, добро, окей. Кажи Ајде. ми што се случи со тебе, ајде. А, Па проба. Ништо, фала, многу пријатно. Тама, као, знаеш, не имаше онака 5 секунди. Размислување? Да. Не. Ја Мислам не дека знам затоа- цифрата. Не, затоа и мислам дека Ја не знам цифрата, ама сега затоа и мислам дека 20 види секој човек години си има цена. Така. апсолутно. Мислам се Апсолутно, да не се апсолутно, меѓутоа, знаеш како? Јас почнав 99-та. не си рече онака, чекај. Не, 99-та година. Утакмица упрашање, не е живот или смрт. Не. Ќе ја уништиш својата кариера. Прво како човек сакам да спијам мирно. Во принцип сум човек кој што почитува и кој што сака да биде почитуван и во принцип не сум човек кој што едноставно по карактер не сум таков. Јас во судењето или во фудбалот влегов од сосем други побуди, од љубов. За разлика кога ќе ги гледам денешните суди или денешните афинитети кои што ги имаат, новите суди прашуваат колку сме платени. Ние во тоа време не сме го размислувале, не сме го размислувале така, него низ кариерата, низ кариерниот пат доаѓале парите. Доаѓале парите кои што биле заработени со пот. Значи зборувам на регуларно заработени пари во зависност од тоа колку ти си вложил како судија. Од 2013 година па до 2022 целата таа кариера моја УЕФА да ја упропастам или да си го исцрнам своето име. Не, тоа била мојата девиза. И во принцип можеби затоа толку долго сум опстоил 22 години како судија и за сега да сум таму каде што сум. Мислам, Македонија е мала држава, се знае се. Така да мислам дека целиот тој мој судиски бекграунд и ајде да речеме тоа мое судиско поведение има влијание за тоа каде сум сега. Со сите овие луѓе кои што во суштина се борат за чесен и чист фудбал. Да, окей, се служувам целосно со тебе, меѓутоа види, веројатно пак ќе кажам, секој човек си има цена. И особено имам слушано дека судиите пред крај на кариерата највеќе подлегнуваат под такви работи. Не знам. Мислам, има и логика. Не можам, се си вика шајде истерав, неш. Има многу работи кои што се логични, кои што било смешно ти кажам ја не сум ги слушнал, затоа што сум ги слушнал. Да, јасно. Мислам, Македонија е мала, така да секој со секого се знае. Ма пак и ти кажам, не можам да верувам во нешто кое што не сум го видел. Јас знам, само не знам колку ти понудиле, меѓутоа знам и од кого. Колку ти понудија? Не можам да се сетам. Не можам да се Ме сетам. копка многу Не можам да се сетам. Не можам да се сетам, стварно не можам да се сетам. Ајде ќе оставиме да се сети за следен пат кој ќе гостуваш. Добро, може. Ајде маце на некои така брзи прашања имам Ајде. спремено. Ајде. Као ти текна блиц прашања да Ајде. речам, брзи прашања, брзи одговори. Ајде. Кажи ми најдобар фудбалер на кој што си судел. Меси. Да. Добро.
Стадион со најлош терен на кој што си судел. И ова не знам. Незгодно ти е да Брегалница кажеш. Штип. У Штип. Имаше еден многу калив терен. Збориме за Брегалница, на Брегалница Брегалница теренот? Штип, да. Кога Да. пред да се направи стадионот, пред оваа нова постава на стадионот во Штип беше Катастрофа. беше многу лош. Да, таму и се повредив. Добро, да. Мераме терен, таму се. Сега има Затоа ти го кажа сега има Брегалница Штип. сега има подобар Сега има терен. инфраструктура Да. едно од подобрите. Добро види, знае ли нашиот главен стадион да биде катастрофа, на пример, Знаел. ја памтам Знаел. која утакмица беше. Види, такво е поднебието, ние имаме многу големи осцилации во временски температури. Но е тешко Да. да одржуваш ти треба на 45 степени на градски стадион и да одржуваш после тоа на минус 10 или 15 зимно време. Не е исто. Полошо е да судиш на калив терен или на сув? На калив. На калив? Има некои се жалат, зборам за фудбалери, вика дека е полошо на или веројатно за повреди е полошо на сув, За не знам. повреди, не, на тврд. На тврд терен е многу лошо за повреди. Да? Лизгав терен за фудбал е многу добар, дождлив терен, калив терен е спорува игра. Не можеш, многу тешко. Фудбалер, вака, сега, фудбалер, сега, со најмногу жалби на твоите одлуки, да речеме. Мичка Јовановски. Сварно. Да, сега ми тегна. А се видов минатата недела во Ѓорче и вика само јас се бунев на твоите одлуки. Супер пријатели сме. Так. Таков беше по карактер. Епа, добро, мора да има Бажи така. Илиевски. Може и Бажи Илиевски тука некаде. Боже, да, не беше помек. Зависи. Си бил ли некојаш највач на трибини? Како навивач? Како во навивачка група или како гледач? Некоја навијачка група, ама да речеме така со големи симпатии. Не, Не? не. Само за Добро. Македонија. Раке или вино после надпревар? И двете. Пиво. Не. Почнеш со ракија, пидеш на вино. Добро. Што никогаш не смеш да направиш како судија, Да како фудбалски судија? Да бидеш пристрасен. Најлуд надпревар во твојата кариера? Најлуд, Да. не знам. Шкендија Вардар. Добро. Најголема лага за судиите? Дека се корумпирани. Добро. Една работа што јавноста не ја знае за судиите, ако постои таква. Една работа што не ја знаем, дека во принцип вложуваат многу повеќе од еден фудбалер што може да вложи. Од фудбалер? Да. Знаеш, Како го мислиш ова? во себе, во суплементи, во храна, во трчање, Ама правиш мове за тука, можеби. за тука. За надвор. Можеби на исто ниво. Можеби се на исто ниво. Јабе, нема се. Знаеш колку Имаше еден Чека наш малце. фудбалски судија, малце со поголемо чека меше. малце, чека, не идеш, ти се влегуваш во индивидуални случаи, јас зборувам генерално. Не глорифицирам. Да, добро. Види, знаеш у просек колку трчаат судиите? Па не знам дали трчаат повеќе од фудбалериве. Трчаат. Колку просек? Што мислиш? Ако рече поише, веќе ќе знам колку. Иначе да не го знаев тоа дека трчаат ти што викаш Од поише, 11 би до рекол 13, отприлика 14, 7. Од 11 до 13 или 14 километри по надпревар. Со Види, high intensity, просекот со на- high intensity, со high intensity и со промена на ритм. Еден одбранбен играч земи го по Просекот Барселона на во Реал фудбалер? Мадрид, 7-8 до 9 километри просек. Не збориме индивидуални случаи, збориме просек. За одбранбен фудбалер? Да, збориме просек. Зависи Имаш од кој 7 лев до бек 10, имаш. Има од 7 до 10. Лев бек ти доаѓа некаде дека 10-11. Напад најмалку. Чека топка. Сега, судија Па затоа- константно минимум 11, максимум 14 километри. Со промена на ритм, high intensity темп. Види, По знам принцип, дека види, логиката знаеш која е. Ти имаш постава на терен која што секој покрива свој одреден дел, така? и ова согласно многу тактика. на многу судиски начин ми го Согласно каже кога ми тактика. даше картон онака Не, вака. согласно тактика. А судија трча бокс ту бокс. Односно од казен простор до казен простор. Мгм. Така да и растојанието е поголемо, затоа и просекот е таков. Згуглај на YouTube во интерес на времето да не ти зијам на време, премиер лигашите ги викнаа неколку капитени од односно премиер лигашките За судиите? судии ги викнаа неколку Аха. премиер лигашки капитени да присуствуваат и да трчаат фитнес тест со судиите. И види колку истрчаа. Сварно.
Ќе го проверам тоа. Провери. Може да направиме некој такво видео тука? Може. Зашто да не? Ќе биде интересно. Следен челендж. Така? Може. Може. И добро ќе биде. Еве, ова нека биде најава. Може. Може. Добро. Ајде продолжуваме со овие, ама не го знаев ова дефинитивно. Значи, чак малце сум изненаден. Браво. Фудбалски надпревар што секогаш ќе го паметиш. И ја што сум го судел. Да, што се го судил. Веројатно финалето на купот и не знам, купиш кендија. Збориме и за Вардар. странски надпревари, за Странски надпревари Барселона. така, Првиот лига шампиони надпревар со Ставрев. првиот значи. Добро. Ајде, доста е за ова. Кажи ми за ова странски надпревари, тука може да биде нешто поинтересно. Као прв студија правам ова. Кој? Надпревар ти го така. Кој надпревар би го издвоил? Као најбитен? Да. Не знам, првиот надпревар во Лига шампиони, трето квалификацијско коло беше во, не знам, клуб од, тоа беше прво делегирање мое во Лига шампиони, на трето предквалификацијско коло. Мислам дека беше клуб од Азербејџан со Баку играше, да, со Данди Юнайтед од Ирска. Да не било Карабак. Не. Имаше ФК Баку. Кај, најдебе Карабак, знам дека е шампион на Да. Азербејџан. ФК Баку. Последните со 16 години Данди 12 Юнайтед, пати. Не знам каде, тоа беше уствари многу рано на моите почетоци 2013-14 година. Не ме фаќа за збор, тоа е еден од надпреварите кои што ќе го памтам. Се После тресеше малце финалнината- онака као- да, нормално. ама беше и пун стадион. УЕФА имаше организирано и секоја година организира финален олимписки турнир. Тоа беше исто едно добро искуство во Нион 2014-15 година, се не се сеќавам за збор, и тоа беше исто голем надпревар. Мислам, ги зборувам сите овие надпревари кои што јас сум бил главен судија на страна од сите надпревари Лига шампиони и Лига Европа со Да, и добро, јасно. ајде, најголемите клубови, да речем. Кажи ми, имам нешто интересно. Се случува ли вака, еве, на пример, пред утакмица? Судиш на хипотетички Б и А екипа. Добро. Се случува ли да се договорите онака пред надпреваров, ти текнува? Види, денеска мора да бидеме построги. Да. Заеби прошливав надпревар ово денеска мора строго, мора од старт ти текне. Тоа не често. Мислам, не се Цело случува. време. Цело време се случува тоа. Тактички пристап, секој надпревар, секој судија различен тактички пристап има. Зависи од вече? Така. Нема да му пристапиш исто на Бажилиовски. Нема да му пристапиш исто на Мичка Јовановски, нема да му пристапиш исто на Крсте Велковски, нема да му пристапиш исто на Агим Ибреими. Мислам, секој има различна тактика. Значи може да му Секој знаеш покаже кој што зави. може да ја симулира, секој знаеш кој каков прекршок може да направи. Така да тактичкиот пристап на судијата прво го одредуваш од тежината на надпреварот. Втора работа, секој судија си знае кој е капацитетот и какви се квалитетите на асистентите судили, кои се јаки или слаби страни. И трето, важноста на надпреварот. Така да тактичкиот пристап е тотално различен. Некој судија ќе го забележиш дека може да почне многу рано да дава картони. Тоа може да биде добро, да задржи контрола, менеджмент на игра. Некој судија може да менаџира усно, без картони. Зошто? Заради тоа што има многу поголем авторитет од овој другиот. Така да пристапот е многу различен. Стварно, Бесарти Брим е еден од најголемите симулатори кај нас. Така викаат? Да. Не знам, ја не сум го кажал тоа, ама може да се согласам. Не зборам за тебе, туку Бесарти зборам за вака има судија кај нас е еден што од технички најспремните Да, играчи. И дефинитивно. во суштина, знаеш како викаме ние судиите, влегували Бесар у 16-сетник, влегува и ти со него. така. Да. Да, тоа е така. Зашто знаеш дека ако Не, не успее ќе падне и Тоа е така. Мора да си многу блиску до него за да можеш да го процениш. да, ама симулира. Фантастичен играч, фантастична личност, многу коректна. Меѓутоа специфична за препознавање на особено ситни контакти. Знае како Уме да и падне. знае како. Знае како да падне. Браво. Добро. Има некој надпревар која така си зна дека ќе изгрешиш и не можеш да спиеш после тоа на кај што направив. На почетокот во кариера, да.
тежат тие грешки, меѓутоа, знаеш како после ги учиме судиите дека у суштина секој судија мора да има многу високо ниво на емоционална интелигенција и психичка спремност. Ништо не можеш да вратиш. После финалниот свиреш, 90 минути се одсудени, не можеш ништо да вратиш. Ки излезеш единствено јак ако успееш само да си направиш само анализа на судењето, да знаеш кај си погрешил, у суштина ти и после натпревар знаеш кај си погрешил. Клучно е да можеш да детектираш зошто си погрешил. Зошто таа одлука во тој момент ти била донесена така. Дали не си бил добро поставен, дали си бил физички, не знам, на поголемо растојание, не си ја стигнал акцијата, дали не си антиципирал игра. Има многу работи кои што влијаат. Добро, превршуваме уште малку. Не карат, добро. Кажи ми кој фудбалер највеќе ти спровоцирал? Немам таков. Во принцип ја бев како судија многу смирен. Тешко можеш мене да ми спровоцираш. Сварно? Да. Не сум ни конфликтен. Требаше да пробам да. Не, генерално не сум конфликтен, многу тешко можеш да ми спровоцираш и во принцип не сум човек кој што враќа на таков тон. Генерално, во принцип сум човек кој што и као судија пристапот ми беше дека треба смирено да ги решиме работите. Кажи ми као суди вака, ти едно, можеби во твое време немало кога си бил ти судија, не знам, можеби за сега знаеш. Имате ли нешто на као Вибер група, да речем? Ти текнува. И не знам, коментирате играчи, екипи. Види, у принцип, за сите меѓународни надпревари, Добро. после делегирање се правеше Вибер или WhatsApp група. И у принцип тука имаш тактика, играчи, го гледаш првиот надпревар ако судиш реванш. Чекај, каква тактика? Тактика на екипите, како фудбал играат. Озбилно? Да. Па не си ја прочитал My Rules of the Game на Колина? Не. У принцип, прочитај да видиш колку е тактичката спремност, тактичкото знаење како играат екипите, колку е клучно. И чекај, тука сакаш да ми кажеш. Види, у суштина модерното судење не зависи од тоа ти колку судија знаеш правила на фудбалска игра, колку си спремен или колку трчаш. Не. Тактичка спремност. Како игра екипата, да се поставиш во одредена ситуација, да знаеш да ја антиципираш, на право место у право време да си на настана за да можеш да ја процениш. Затоа е многу битна тактиката. Значи пред такми се гледате кој екипа, како, што, зашто. Апсолутно. Од овој играч може да очекуваш. Ти кажав, кога ќе добијат судиите делегирање, у принцип судењето почнува. Бро. Океј, ајде, уште нешто имам спремно интересно. Ајде. Сам да ми кажеш, јас ќе ти кажувам име на македонски фудбалски клуб, а ти ќе ми кажуваш со неколку зборови, значи прво што ти паѓа на памет, ќе мораш да ми кажеш што прво усвари тоа ти доаѓа на памет. На пример, Вардар. Гордост. Добро. Притисок. Не ти доаѓа на Вардар? Судиски? Да. Ме прашуваш судиски? Не, за Вардар. Не, апсолутно. Не е само Вардар. У принцип, кога судиш на најголемите клубови, ти ги знаеш дека притисокот самото име го носи притисокот. Шкендија? Притисок. Ај, нешто друго кажи. Ентузијазам. Работнички? Перспектива. Силекс? Традиција. Победа? Штета. Не, исто традиција. Традиција, добро. Да. Пелистер? Традиција. Шкупи? Шкупи, чаирска гордост. Осогола? Југославија. Ете. Затоа што биле еден од екипите кои што играле во Југославија. Може би за Пелистер истото може да го кажем и за Да, Вардар, небитно, да. Тоа ме асоцираше. Брегалница? Што ти каже повредата? Не. Најнезгодни навивачи. На Брегалница? Да. Што збориш? Да не слушнеш пцовка уште. Не, бе. Аман. Нема, најкреативни. Сварно? Најкреативни. Да ти кажам. Кажи, кажи. Не, после снимање ќе ти кажам. Не, после снимање. Прифаќам.
Ја уште нешто имам тука и многу спремана ова како ги гледам сега тука што сум спремал све, тоа ќе треба 4 сати да снимаме у 2 дела. Оставиш до следен пат. Да. Сакам да направиме, ова поише може со фудбалери го да се прави интересно и гледам, а сакам и ти гледам дека следиш фудбал. Идејава ми беше да направиме една фудбалска екипа, најдобра фудбалска екипа со фудбалери што на кои што ти си им судел. Сега да не ги земаме, тука е многу лимитирано. Да. Ајде да направиме една фудбалска екипа. Не знам, ајде 4-4-2 нека биде или 4-3-3 можеби. На кои што би сакал да им судиш или кои што се омилени фудбалери, ете така, не знам. Тешко прашање. Ајде, идеме Многу- голман. Многу тешко прашање. Абе не ова прашање, Ѓорде Георгиевски. ова е челендж. Ајде, Ѓорде Георгиевски. Јорде Георгиевски. Да. Добро. Ајде, идеме одбрана. Зоки Јовановски. Зоки Јовановски. Добро. Сум го судел. Ова пази кој ќе може ќе направиме рил еден и ќе идат со сликички со нешто, Така. со име, со. Ѓорде со- Зоки Јовановски. Добро. Не знам кој друг да го ставиме одбранбен. Ај бекови може да земем. Или централни. Мичка, Баже Лазаревски, Владица Брдаровски. Значи има Чекај сега Зоки Јовановски, ми отидоа на напаѓачи, ми отидоа одма Филип Ивановски, многу незгоден, и Иван Тричковски. Ето тоа ми текна. Стефан Ристов, бек. и Стефан Ристов. Многу сврсто дете. Пандев, Пандев кај ќе го ставиме? напад. Напад? Напад. Значи нападот заврши готово. Може уште еден. Ти тактика ми скроиш. сега- Сега имиграчи и тактика сакаш да ми скроиш. Па Не се, може. ај ти играш ти Не со може. четворици у напад. Не може. Не може. Може Ајде. се е можно? Зашо? Види, ај па може ќе најдеш и средина поише. Дај некој средина па кога ти остане у напад уште нека. Не знам средина кој. Незгодно ти е. Незгодно средина. Не знам средина кој да земам. Ајде. Јас би зем... Не ти помагам. Кажи сега. Не ти помагам. Не. Не ми фати неподготвен сега, не сум мислил. Не знам, стварно не ми иде никој на памет. Дај кажи некој. Па ќе ти кажам дали е. Абе мене поише ми текнува на поновија генерации, вака. Ако? Мада средина па и ние немаме нешто, ама... Ако ти кажам, ќе го земеш. Елмас. Елмас? Кај од кај Елмас сега ти текна? Онда ќе идеме Елмас Барди. Па на сите сум судел. Види, тоа беа сите деца на На работнички. Барди има студено? Да. Кај си судел на Барди? До 2022 судев. Да, Енис Барди. Чекај. Или Елмас у работнички уште кој играше. Или Елмас го знам уште од почетоците кај. Ама Барди не е Джипун. тука од кога? Од... Па зајцата не се тука скоро 10 години. У мојот Зенит они беа играчи тука. Многу провидно ми е се Елмас и Барди да ги Добре, ставиме. да кажи други, ајде, ја ти кажам двајца, кажи ти други двајца. Че ти од која година судиш? Тука? 99. 90. Опа, ти Тони Мицешки го имаш патено, не? Да. После тоа Миле Крстев. Миле Крстев. Ле. Да, на почетоците. може да направиме 5 екипи вака. Не, Значи- многу имам поминат. Значи имаш Зоки Јовановски, Мичка, Брдаровски, Стефан Ристов и одбрана кој беше друг? Ќе видиме у видео. Ај, сега. Да. Чекај, ги пишуваш? Аха, добро. Ајде. Имаме напад Пандев, Филип Ивановски, Тричковски, Добро. средина Елмас, кој рече друг? Не знам, ете Барди стави го. Добро. Не знам кој друг. Чекај, ние пополнивме скоро. Не знам. Ај ти, кажи некој. Има пополнето. Па добро. Да. Па си завршил. Ето. Не изначи се последно. Требаше да биде можеби Шо, кој? најдобри светски фудбалери да му кажам онака како
Тоа веќе Генерално, мислам, ама генерално многу, не, да. не, тоа, добро тоа. беше челенџ. Тежок. Охо, има уште што многу, меѓутоа тука негде да приушуваме, се надам дека ќе имаме подобра прва лига со ВАР. Ќе се дигне квалитетот и на судење и на фудбал, дефинитивно. Уште ова, кажи ми само кратко, имаме ли некои вака млади деца што ќе бидат добри суди во европски рамки зборам? Да. Да? Да. Ајде да не поентираме сега со... Не поентираме, меѓутоа Македонија од секогаш Се имиња, меѓутоа... Македонија од секогаш имала квалитетни судии, и има добра идна генерација. Така? Да, ја верувам. Одлично. И се надам дека ужива гледачи со... Леле, какви рилови ќе ти извадам, не си свесен. Леле. Добро, ако. Може. Фала ти на поканата, одлично беше. Фала ти што беше гостин, се надам дека уживаш и ти. Фала и на тебе. Да, и се надам дека добро ќе поминеме на почеток на сезона, прво, второ, трето коло. Не знам кој ќе иде подкаст, веројатно ќе биде поминато прво коло, меѓутоа се надам дека ќе биде окей. Јас се надам. И верувам. Фала ти уште еднаш. Дечки, тоа беше уште еден подкаст, се гледаме за брзо со уште еден подкаст. Браво. И многу брзо помина време.